Бонусов е од Огнен Ончески, левиот бек на ФК Слободен. Може би гледаш македонски фудбал? Да. Во ред. Не сакам ни да го слушам. Да. Да, добро. Се слагам. Дјоко Зајков не постои. Апсолутно. Оги вика дека Дјоко Зајков никој го нема видено како игра фудбал. По таа логика тој не постои. Измислен идентитет за првиња пари на работнички. Да, апсолутно. И ги менја туку Бугарија, нешто она, молим те кого зезаш. Не, реално го видел некој? Не. Евра, не знам што. Јас можам да кажам дека до 18 години сигурно постоеше. Имавме часови физичко заедно со Дјоко Зајков.